Една тракторска приколка со песок, која зафаќа 2 кубика од овој градежен материјал, чини од 2000 до 2500 денари. Ако кон оваа основна цена се додаде транспортот, тогаш за да ви искипат во дворот 2 кубни метри песок единица, ќе треба да платите 3200 денари. Граѓаните кои инвестираат во изградба на деловни или семејни објекти, велат дека песокот се мери на грамови и дека станува скап како суво злато. Тенденцијата на пораст на цените продолжува, бидејќи побарувачката е сѐ поголема. Таквата состојба наметнува потреба од отварање на каменоломи, меѓутоа во Кочанската котлина сѐ уште позастапен е речниот песок. Проблем за градежниците е што засега функционира само еден каменолом во близина на селото Видовиште, кој не може да ги задоволи потребите на градежниците. Освен тоа, кочанските мајстори сѐ уште сметаат дека речниот песок е поквалитетен, па сите се снаоѓаат кој како знае и умее, само да го снабдат. Мала надеж влева тоа што е во тек заокружување на инвестицијата на каменоломот близу селото Пантелеј на фирмата Меристен Тоби, која ќе ја зголеми понудата на пазарот. Покрај песокот, сѐ подефицитарен е и така наречениот тампон за постилање на патиштата и други површини пред асфалтирање. Ограничените концесии ги доведоа градежниците во неизвесна ситуација, да мора да го снабдуваат од други општини и да се изложуваат на дополнителни трошоци за транспорт.